Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на Јади Бурек на ТВ Сонце. Јас сум Јанко Илковски, денеска е 21. ноември 2023. година. Шубаво малце ехово од звучниците во живо, онака, крв и месо. Драги мои, по подолга пауза, повторно се враќам во програма и сигурно ќе... Многу има заинтересирани што, како и така натаму и така натаму. Па, еден мал вовет, ја обично ги импровизирам воведите, ама знаеш како, на времето еден писател ми кажуваше, вика, кога фатив да пишувам колумни, ми вика, било што да правиш, прави го редовно. Кога ќе направиш пауза, после, вика, толку зарибуваат тие запчаници и многу тешко после пак се враќа машината во оној убав замајц што оди. Така да вечерва јас сум со бекап план. Најверојатно ќе ми помогне мојата драга пријателка Андријана Јаневска, бидејќи ја ни физички, ни психички, ни ментално, ни интелектуално, ни креативно не сум се уште подготвен 100% за враќање во програмата. Не, не, никакви сожалувања, све е супер. Дури можам да кажам дека се она што ми се случуваше во изминатиот период е едно прекрасно, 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 ужасно искуство, кое се надевам, не се надевам, туку знам дека ми е заради многу икс работи кои се однесуваат лично за мене и за моето здравје и така натаму. Имено пред два месеци јас имав тешка повреда на моето десно стопало. Повредата беше прилична, длабока, со ампутирани делови и во целиот тој, во целата таа несреќа што ми се случи, имав една огромна среќа, не можам да кажам ја среќа, бидејќи нема среќа, има среќа само како чувство, а среќа некако работи кои ти се случува следствено како верник. Туку повторно да се сретнам со мојата врсничка од раните школски денови, доктор Смилја Туѓарова, која, ете, во целата таа ситуација, јас сум преблагодарен и многу, како да кажам, со промисла целата работа да она беше на смена кога се повредив. Може би друг пат ќе ја отцирам со детали и со драматични снимки, а тие фотографии постојат. Изгледа, упс, извинувам, додека се ви реков ја, сега и речениците да ги врзам убаво во некоја целисходност и ментално да можам да издржам, но може би еве за 5 минути како ќе ме кикне адреналинот, па уста нема да затварам. Знам и такви работи. Тоа ми е па наследство од радиските денови која, нели, тие гајле дал некој те гледа, па збориш, мелеш, колку сакаш, каде сакаш, тргнуваш од една, не знаеш кај ќе завршиш. И тоа мене ми помага и во телевизијава, затоа што гледам и телевизијава станува, телевизијаве стануваат и ова модерно што иде. Значи, Туѓарова ме зема под своје. Успеа да ми ја спаси и ногата и прстите. И такво едно интензивно лекување имав, кое резултираше со потполно заздравување, ама велам потполно заздравување во смисла на визуелно, кој ќе ја погледнеш, ја наскоро ќе дадам две фотографии како беше во самата операција кога веќе кога ја чистеа раната, повредата и денеска. Значи зборам за белегот, зборам за мојата способност, значи мојот беше некоја, како да ви кажам, проценка дека јас помагала ке морам да користам од инвалидска количка до патерици,
Pa nema se do nova godina. Ги остаев уште пред 2-3 недели. Значи, удвоено побрзо закрепнување од што е најдобрата проценка на лекарите, на оние што ме следат. И сега ја направив една работа, бидејќи бев изложен на многу силна болка и на многу тешка инфекција, прибав лекарства. Што е нормална работа и јас сум прилично дисциплиниран. Ако сум отишол негде на лекување кај некој травар, ќе го почитував него. Но бидејќи ја решив мојата тешка повреда да ми ја санираат во болница и да ми ја санира лекар и хирургија, се препуштив на фармацијата. Фармацијата стварно ми помогна да избегнам уште потешки последици. Значи, во дадени моменти јас пиев толку многу апчиња заради против сепса, против тешка инфекција, инфекција која широк спектар имаше. На сето тоа, во одредени моменти морав и да примам силни, а ја ќе наречам дрога. Значи, тоа се лекови или инекции кои помагаат да болката се намали. Имам пробано нешто што не сум пробал цел живот. Треба да се распрашам само што беше тоа. Го памтам зборот, нема сега да го разглабаме. Во најголемата болка на операцијата, свесен бев, не ми дадоа целосна анестезија. У еден момент све стана прекрасно, мирно, убаво, без болка. Грб не те боли, не ногата, ни грб, ни ништо вообичаени, секојдневни, спокојно. Се осетив како хипик на 15 години, сите ве сакам, и така натаму, и така натаму. И после ми текне, викам, праша, викам, што ми дадовте? Па ти дадовме, ки редеш дрно на лаба, што е тоа? Не прашуј што е тоа. Некој прочистен хероин, кокаин, морфин и така натаму, медицината тоа го користи. И тоа беа, може би, најубавите 2 часа изминатиот период. Целиот период ми е проследен со многу силна болка, која се намалува, но ми рекоа да не се опушта многу. Зошто ова ви го кажувам сега ке имате поента? Да не се опушта многу, бидејќи болката после ваква тешка, длабока повреда на стопалото, 6 месеци до година дена, а и до крај на животот, особено на промена на време, ќе чувствувам силна болка. Нема да станам метеопат, иако по години сите сме метеопати, какви се временскиве, но проблемот е што среде, значи, без никаква најава, одеднаш се враќа силна болка како да се повторува самата повреда. Имено таа болка е толку интензивна во моментот да престануваш, те онеспособува да продолжиш што и да правиш. Се едно дали водам емисија, а особено интервјуа. Е тоа ќе ми биде невозможна мисија наредниот период. И особено што пред емисија, иако не морам, бидејќи, не знам, ќе направам некој, обично така која сум негде ка седнат кафе, последно време седнам на кафе и ќе дојде и ќе се сгрчам. И така 5 секунди. И сега тоа е многу глупо пред камера, кој ќе го направиш на интервју, кој ќе те види, луѓе се загрижуваат, паника креваат. Иако не е за паника, туку е едноставно оштра болка која не може да се надмине, не е нешто што можеш да го пипне. Тоа беа нерви, лигаменти, ткива, коски, сомелени, кои Туджарова успеа да ги врати во живот. Мене, ја имам скоро потполно функционално стопало и прсти, но болката, и бидејќи предпоставувам, ја како го чувствувам, дека е тоа процес на заздравување. Така што, едно што научив е
во оваа работа има еден период кога мораш да лежиш и не смееш да мрдаш и мируваш, но има една работа кај нас луѓето, што значи движењето. Газењето на стопало, самото движење, предизвикува лачење на одредени хормони, кои сите внатрешни повреди, физички, што ги имаме, или болести, се само излекуваат многу побрзо. Во два процеса, едниот е кога спиеш, другиот е кога се движиш. Тоа се двата регена, тоа го научив, би сакал, нели, и тоа што го научам, обично ја го споделувам со други. Значи, кога спиеш и кога се движиш, се регенерираш. Све друго е уназадување. Затоа ја се периодов и се прилагодив, например, дома компјутерската маса не ми е со столица, туку компјутерска маса ми е она што може да се нивелира, може би ќе ја ставам во емисија, да стоја. Но бидејќи стоење во место, па и тоа не е убаво, ставив лента за не за трчање, туку за движење. Тенка Xiaomi лента на која се движиш. Еден нормален чекор. Така да, кога се мајтапам по интернет и на мојата Facebook страница и на Twitter, обично и пешачам, бидејќи па и сега времево е толку ужасно, стварно е Скопје многу грдо со загадување, во со овој период е може би еден од најтешките периоди. Така да, инсистирам и кога имам најголема болка да продолжам без значи приватно кога сум да продолжам без никакви апчиња за болка. Апчињата за болка варираат од кетонал до бруфени, до аналгини и така натаму. Како и да е, апчињата за болка кај мене предизвикуваат севкупен пат. Ја можам да заспијам. Значи, апче за смирување, ја не пијам апчиња за смирување затоа што не знам зошто, нема потреба. Но, апче против болка, бруфен, парацетамол, ова, ја се чувствувам како да сум земал не знам каква дрога, опуштен, спијам тогаш и по десетина часови, што е неверојатно. Така што ќе морам многу подготвено и многу понатаму, каде што веројатноста која ќе биде помала за такви напади, ја се надевам дека, бидејќи се трудам да се движам, претежно со велосипед, да бројот на такви напади што ги добивам ми се намали, бидејќи, знаете како, ја сепак рачунете, стварно многу тешка повреда имав и стварно ја уште не можам да се начудам како имам стопало. Така што единствено што можам да кажам е, нели, кој ќе речат Господ, Господ, ама Господ не ги руши законите на природата кои Он ги поставил. Он делува суптилно преку едни, преку други, преку нас. Така да ја мислам дека во целата таа рашомонијада да ми се најде мене Туджарова у животот, која ми е школска другарка и која е најголемиот хирург во оваа област, реконструктивна хирургија, и мислам дека заврши феноменална работа. Ќе збориме друг пат со неја, се надавам дека ќе ми биде и гостин, но ќе ги споделам и моите искуства. Значи, интервјуата ќе почекат, фул емисија ќе ми треба време, но сега се враќам вечерва во емисија и тоа ќе биде негдека до први. Зошто сум сега во емисија и зошто до први? Имено, прво да ве поздравам од мојот драг пријател, собственикот на телевизијава, Ѓорѓија Ѓорче Атанасовски, кој моментално се наоѓа во Македонија и со кого, нели, редовно се слушам, комуницираме, се гледаме во неговите слободни. Он има некои обврски тука и
обврските му се многу интензивни, а јас сакам да направам едно интервју со него, многу часовно, кој би било, не знам, може би 4-5 часа интервју, кој после, нели, би идело по еден час во неколку дела и парцијално и така натаму, затоа што мислам дека е како човек кој е еден од најголемите донатори на Македонија, кој има дадено овде, кај инвестирано и дадено преку 20 милиони долари во Македонија, а кој, нели, и како патриот, и како човек кој без политички амбиции и економски амбиции, едноставно тикот негов зошто се во ова го прави, што го прави, а секако и неговиот бизнис кој толку ме фасцинира во Соединетите Американски држави, кој благодарение на кој на тој бизнис обстанува и ова и живее оваа телевизија. Оваа телевизија не е економска, не е нешто исплатливо, ова е, како да ви кажам, повеќе како фаундейшн на Ѓорѓија Ѓорѓа Атанасовски, нешто што го прави од љубов и си го прави од некаков свој личен порив. Понекогаш сум на висина на задачата, понекогаш не сум, но он смета дека треба да сум тука и јас сум благодарен поради тоа. Од друга страна, неговиот бизнис е толку фасцинантен да ја не успеав да направам едно сериозно тет-а-тет, малку да поразговарам за тоа. Тоа работа, постојат некои монографии за Ѓорѓа Ѓорѓа Атанасовски, но од друга страна, неговата приказна не е раскажана онака како 21-от век. Како му поминало детството, како отишло и така натаму. Знаете, биографијата негова ја пишуваат други врз негови сведоштва, но и днината е, знаете, ние за 50 до 100 години, кога веќе ќе не нема, веќе нема ни да се сеќаваат на нас. Нема да има ни... Ништо нема да остане, фотографии, ништо. Но дигитално во доба останува како една убава архива. Така што може би некој која ќе се повика, негов близок, мој близок и така натаму ќе го заинтересира, како и овие интервјуа што ги правам, кои не ги правам дневно политички, ако дневна политика има, затоа што мора да се фати Zeitgeistот, ги правам и како едно задушбина, како една фондација на тоа кој бил, што бил, некоја полудокументарно сведоштво за нечиј живот, за нечие дело. И очигледно по реакциите и по сето тоа и по она како луѓето се отварат, очигледно дека работам добра, дека добро ја завршуваме таа работа. Така што Ѓорѓа е тука, Ѓорѓа Атанасовски е тука во Македонија, но си заминува за извесно време и бидејќи не можеме заради неговите агенди, не може да ја, да прецизира кога точно ќе го направи тоа интервју, ако и воопшто го направи, во секој случај он сака, изрази желба, тоа е негова идеја, но неговите обврски кои ќе му дозволат да го направиме што се вика да улета во емисија ако треба и така натаму и така натаму. Затоа ја негдека на први ја веќе требаше да идам на втора операција бидејќи да речам условно тоа е операција зафат доста интензивен кој ќе го имам периодов поради голем број на лекарства кои ги примав изминатиот период, за да, знаете, бидејќи во даден момент фармацијата е изворедна, лекарот добро те, лекарката добро ме дозираше,
но секако кога престанав ме стави на интензивно да речам прочистување на организмот од оние остатоци, особено од антибиотиците, бидејќи ја имав сериозна, колку што беше повредата сериозна, уште посериозна беше инфекцијата. Така што ќе треба доста време и нормално некои заостанати работи кои не беа завршени кај мене со годиниве и моите обврски, морам да ги завршам лекарски, така што ја негдека од први повторно ќе отсутствувам, а до први ќе бидам тука секоја вечер, вака во некои монолози, може би ќе отвориме телефони, може би сред емисија ќе застанам и ќе си отидам, да ве молам за разбирање, затоа што подобро е така да направам, до што да гледате гримаси, што е невкусно, но знаете како, ме убива и тоа седење дома. Се утепав со мобилниот и со постирање, со нешто, затоа што очигледно и јас сум деформиран ментално и психички да од ова зависам. Ми се чини дека дури и да не ме платјат, ја ова ќе го правам, иако го правам за, нели, за хонорар. Така што ја го сакам ова, навикнат сум на ова и се трудам да не се одвикнам, не сега за сега. И многу ми е важно ова интервју со Джордж да го направиме, бидејќи Джордж оди за Америка, па кога ќе се врати и така натаму. Се и се што, може би следниот пат кога ќе работам со циркулар, нема да падне на нога, ќе падне на врат, вака бар да имам едно оставште. Црн хумор, да, црн хумор, и треба човек да се смее, треба да се смее во очите на смрт, треба да прави шега на својата глупост, треба да прави шега на својата мака, бидејќи и ова што го преживеав ја како болка е мизерно и ништожно спрема она што може да го видите по во нашето здравство. А не зборам само кај нас, секаде во светот. Само што разликата е што негде ка ходниците се поубави и посредени и поорганизирано и почисто и полјубезно, но болестите, но страдањето, ако сакате да видите, како што вика Александар Шмеман, каков е овој свет, знаеш, која си правите, ај, што е убаво, леле, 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 се е тоа еден краток период. Деки, ако сакате да видите каков е светот, повелете во болница или повелете на гробишта. Ова свет е, оваа реалност, оваа димензија е нешто што се распаѓа и затоа, но битисувањето е толку спектакуларно, да просто е абсурдно да биде само ставено во мизерни услови. Очигледно се подготвуваме за некоја голема награда, некој го викаат небото, се подготвуваме за нешто што е трајно, бидејќи вакво искуство не се губи. И како што викаше Стивен Хокинг, не постои ништо во универзумот, ни еден податок, ни едно движење, ни една точка, ни една све кој исчезнува. Се што се случува, останува на работ на универзумот. Како дата, како податок, како снимен филм, како аудио, како фотографија, како мисла, како помисла. Се што битисуваме, зрачи. И кога ќе исчезнеме, се што сме направиле, останува. Кога викаат, сите наши дела одекнуваат во вечноста. Да, може би нашите генерации нема да се сеќаваат на нас. Ни нашите деца, ни правнуци. Нема фотографија да остане. А they don't care. Но универзумот не функционира така, иако вика дека е ладен, он е спрема нас и ништо и така натаму, и спрема нашите страдања. Не. Значи, и науката и религијата се согласуваат во едно дека не постои податок кој е изгубен. Иако Стивен Хокинг мислеше дека црните дупки се тоа каде што све исчезнува, ја, пеколи, шоли. Но и таму не се губат податоците, ниту. Значи, се што открива науката е дека ништо таму и овде не е неповрзано, напротив, и тоа како е поврзано. Но, бидејќи е премногу длабоко, и луѓе ќе се фатат за една финеса, па филозофираат, па ова било, па она било, па вака било, па онака, лабајте се.
Ова бити сување е создадено и за сите продуховени, а особено за непродуховени. И за оние што се глупи, и за оние што се неписмени, и за оние што не ни прогледале, а поживеале само еден час во оваа реалност, значи и днината во невечерниот ден, која ќе бидеме во не време, не простор, ќе го носиме искуството од овој свет. Болно, позитивно, негативно и кое ќе не направи и ќе останеме како личности. Затоа човек, да не ме сваќате погрешно кога велам секоја повреда, секоја болка, секоја навреда, сум благодарен затоа што тоа е уштедна паричка во ќупот. Тоа е мојата заштеда. Пари нема да однесам, облека нема да однесам, ништо нема да иде со мене. Но, она што сум го направил, она што сум го кажал, она што сум го помислил, она што сте ми го направиле или помислиле, сето тоа со мене ќе дојде. На битарствата ќе видиме колку ќе јаме парички. Па тука, ако не, нешто ќе подмити духовникот. Човек што уште не свати дека после воскресението ние мајтап можеме да си играме со смртта, а не да ви кажа, не, немој со таа тема и така натаму. Луѓе мои, така што се надевам дека до нова година ќе завршам и со втората процедура, за да бидам 100% оспособен да можам во фул форс да ја терам во 2024 да ја терам емисијата како што треба. Ова е една само штик проба, да се ги чујам мислите гласно, бидејќи кога не зборам, па и не ги слушам, вака да видам дали успевам да срочам реченици конзистентни во некако временски тем, во некаков диалог, во нешто. Гледате дека прилично шкрипам и ке ми треба време да си ја вратам логореата моја, да си ја искомбинирам со слики, со видеа, со фанбейс и така натаму и така натаму. Сето ова, простете ми го, наредниве десетина дена, ако не успеам да го истерам 2 часа, ќе го истерам 1 час, 45 минути, пола саат и така натаму, но ќе доаѓам секој ден, што се вика, во надеж дека може би ќе најде во неговите обврски луфта една Георгија Атанасовски да направиме едно мега интервју, затоа ја со мене во торбичката кетонали и бруфени. Па да ги земам пред емисија и додека тера интервјуто и после кога ќе дојдат три, ако му заспијам сред емисија, знае он, нема да се лути, ќе ме полие со ладна вода, 3-4 шамара, 2-3 клоци и па ќе продолжиме колку ќе тера. Она што ме фасцинираше изминатиот период е моето отсутство од програмата. Поголемиот дел од публиката на Јади Бурек не го ни забележа. Не, ја мислев дека, знаете како, ја мислев дека моето од завршено. И дека ја само си терам сега некоја инерција Лари Кинг, кој ме гледа, кој ме ферма и така натаму, исфрлен од игри. Арно, ама, ми се јавува луѓе, значи, во меѓувреме идеа репризи. Ја имам 25 години во етер сум, во телевизија, а во етер и повеќе. Ако фатам од 103 канала, тоа се преку 30 години. Да, радио имам преку сигурно едно 12 години радио, нешто и паралелно идев со телевизија. Сакам да кажам дека многу мине и не забележиле. Многу интересно што ја и физички прилично се разликувам. Нели, бев околу 120 и кусур кила, па ослабев, па за короната вратив, па сега повторно сум во некоја нормална тежина. Се надам дека уште 10 да би се ми застанат со ради ногата, не можев уште тие 10, ама и тука сум со таа мојата протеинска диета. И луѓе не приметуваат и сватив дека
во суштина луѓето не ме перцепираат, не ме гледаат, ваков има секако дека има, но повеќе ги интересира контент, сакаат да слушаат, сакаат, не знам зошто, но ете, има луѓе кои ме слушаат. Особено кога имам интервјуа, која ќе донесам гостин лекар, нутриционист или политичар и така натаму, добивам реакции. Ја пред некој време ми стига дома пред врата, наоѓам торта и ми звони телефонот. Ствари, не, ми звони телефонот, излези надвор, пред врата те чека торта. Маја Платнар, здраво живо, ми испраќа торта. Викам, фала многу, нешто те сакаме, убаво, оно. Викам, фала, понадица ово, она, вамо, тамо. Да, секако, она е супер све, ама понадицата си имала иницијална каписла. Имено, моите колеги пуштиле реприза, интервјуто со неа, и интервјуто направено така да стварно е безвременско. Дали е тоа 2019, 2012 или вчера или денес во живо, буквално не им направило никаква разлика. Значи, Z-гестот им стои како фреш, како да е сега. И реакциите кои ги имале они во ресторан, луѓе дошле да купат, се интересирале, збореле, се јавиле и така натаму, а има сигурно 3 години, 4 како го направивме тоа интервју. И ете, од благодарност, некоја ми ја пратија тортата. И мене друго ми беше дека начинот на кој ги терам интервјуата и луѓето, гостите, како ги искажуваат работите, бидејќи, нели, кога тераш ти дневно политичка емисија, еј, слушай, шо е денеска афера? Шо имаме афера денеска? И јас изгубив, чекај да ми текне. А, фрлање хартија во собрание. И тоа ќе дебатира. Ама фрлањето, не, не, тоа е принтана хартија. Дали принтана, фрлањето со принтана хартија е тоа? А дали на хартијата пишувало нешто? Не, не пишува. Ама ови ми кадека пишува. Дали вадењето кондура, ово, не, и такви некои муабети. И сега тоа да го репризираш, ќе речат, дај, не ме гњави, ова више ми пукна глава. Но да го викнеш гостин и да збориш, меѓу другото да го спомнеш и тоа, но да идеш за поширока тема, останува интервју на кој би можеш да му се навраќаш и навраќаш и навраќаш и навраќаш. Ја нема да можам физички да ја завршам оваа емисија со монолог, со уклучување телефони и со све, но ќе се навратам на едно интервју кое, еве, да не кажам, да речам дека е, еве, сега ќе направиме кратка пауза и ќе имаме гостин во емисија и ќе се појави гостинката и така натаму и ќе се истера тој интервју. Повеќето нема, затоа што не, нема да забележува. Јас сум, ја кога ја пречекав, јас сум таму 130 кила. Да, се срамам од себе што сум изгледал така, искрено да ви кажам. Но тоа е веќе друга тема за мојата дебелина. Но работите за кои говоревме, стварно па си држат. Тие ке држат, тој муабет ке држи за 10 години. Зошто? И за кого? Мојата нова шпица, ако го слушате тој женски вокал, тој е Адриана Јаневско. Она и Гино, незиниот сопруг, ми ја склопија новата шпица. Максим, визуелниот дел. Максим и режијата, но интервјуто со Андријана денеска го нагласувам затоа што Андријана докторираше на тема за која пред неколку години говореше во мојата емисија. Така што, прво, драга Андријана, поракава е до тебе, честитки од мене лично и од телевизијава, за одбраната и навистина редкост е ваква тема со вакви значајни работи, битни работи кои се маргинализирани во денешно општество, а ти како талент, како уметник, а сега и како научник ги издигаш над времето и просторот и ги ставаш во вечноста. Овдека утре може и мене и тебе ќе не заборават за
tebe za 1000 години, но твое то дело ќе остане како документ за етнос логос на еден народ кој навистина ги живее со векови сите можни екзистенцијални искушенија. Драги мои, ја тука ќе ве поздравам, утре вечер се надевам ако биде се во ред. Тука сум повторно на емисија, ќе дојдам, не, доаѓам обавезно, мислам, морам да дојдам. А сега само со еден краток джингл ќе направиме еден пресек. Во студиото ќе биде Андријана Јаневска. Оние што ја знаат, та оваа емисија има и во вториот дел има незин настап во живо, но тоа нема да оди. Ова ќе иде само заради незината одбрана на докторатот, ќе иде само разговорот во студиото, мене игнорирајте ме, но слушајте ја неа за што збори и како доаѓа. О, незиниот докторат е резултат на 10 годишно истражување. Ми е драго што повторно еве сум во живо, бидете ми поздравени и се гледаме утре вечера. Сега Андријана Јаневска. Тувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание Јади Бурек на ТВ Сонце. Вечер ви имам особена чест и задоволство да ја поздравам Андријана Јаневска, гостин во нашето студио. Андријана, добар ден, добро вечер, добро дојде. Добро вечер, добро ве најдов. Благодарам за поканата. Пред точно 20 години јас и ти на Шангст улици, не можам да се сетам во кој локал, ти го земав првото интервју, ми го даде првото интервју, тогаш за Фокус работев, и тогаш беше една звезда во подем во популярната музика, јако што сум површен, толку знаев, две песни, растури тогаш и така натаму. Што се случуваше со твојата кариера? Многу е лесно да се отвори, да се прочита. Види, да. Но знаеш ја што би те замолил? Ајде. Би те замолил да ми кажеш твојата биографија со твои зборови. Mm-hmm. Да видам што излегува од тебе, кај ти се акцентите, кај ти се емоциите. Раскажи ми го твоето школување, растење. Mm-hmm. Mm-hmm. Да, јас се сеќавам точно на тоа интервју, знам и каде седевме. На рекорд кажи. Негде беше, само не знам како се вика кафичот. Инаку да, точно пред 20 години и пред емисијава, нели си правевме муабет, остаревме. Кога поминаа 20 години, навистина, за миг. За мојата кариера, што да кажам? Значи, еве, од моја гледна точка, никогаш не сум била амбициозна во смисла да постигнам кој знае што. Значи, не бев од оние деца со дезодорант пред огледало кои што се замислуваат дека ќе станат пејачки. Другиот аспект од музиката секогаш ми бил поважен, креативниот аспект. Значи, како да се создаде композиција, како се создава дело. Значи, он е позадинскиот дел. Затоа сето ова што мене ми се случи тие години, да речеме 2000-2001, ми беше некој шок, така да кажам, бидејќи не го очекував искрено. И сакав повеќе да се посветам на моето образование, значи тогаш бев средно школо, инаку значи завршив нижо музичко, средно музичко, факултет за музичка уметност, виолина. Значи, и потоа магистрирав на исто факултетот за музичка уметност на теоретскиот одел и во моментов завршувам со докторските студии на Институтот за фолклор. Затоа може подоцна, ако сакаш. Не, може ведно. На што магистрираше? На музичка теорија и педагогија на факултетот за музичка уметност. Значи, тоа е сосема нешто друго, различно од виолината, нели? А докторатов пак ми е исто така некоја сосема трета област. Меѓутоа, сето тоа е поврзано со музиката. Она што сакам да го кажам, дека во тој период, точно 2000-2001, ми беше она прекршување. Што ќе правам? Дали да останам во Македонија? Имав некои можности да заминам за Холандија, бидејќи ме примија таму да студирам композиција на Кралскиот конзерваториум во Хаг. И се мислев што да правам.
И со татко ми дома разговараме, се сеќавам многу убаво и ми вели најважно од се во животот е да имаш занает. Значи, заврши си го ти занаетот, кој ти брани поседнили и да си пееш, да си компонираш и ке знаеш и повеќе инструменти и така натаму. Тоа беше една пресудна точка и втората беше она што јас од секогаш си го размислував човек во Македонија, значи, не може реално, не знам сега, може би има некој таков, меѓутоа да кажеме од естрада да живееш сега 100 години и тоа да ти биде главен извор, да кажеме, на финансии. Значи, си размислував да, ке пеам во ред, тогаш, например, тие години, секој втор ден имав настапи во некои дискотеки. Тоа беше времето на тоа беше... Твоето писмо, моја Библија. Така е, Твоето писмо, моја Библија, носталгија своја на своето соврчак ден по ден. Значи, да кажеме, тие некои најголеми хитови во тоа време. И, меѓутоа, сепак се одлучив, многу беше тешко, заради тоа што сакав да бидам секогаш редовна на училиште, значи да не отсутствувам, да учам и така натаму, а од друга страна секој втор ден настап во Струмица, настап во Берово. И што викаш, не си била амбициозна? Не, не е тоа. Мислам дека таква амбиција во смисла дека сега јас не знам што ќе станувам светска звезда. Амбиција во дисциплината? Па може да се каже, затоа што така некако сите три деца сме на таков начин, да речеме, растени и воспитувани. Кажи ми за другите деца. За другите деца. Многу се гордеам со мојот брат и мојата сестра. Брат ми се вика Роберт, инаку е доктор на науки по молекуларна биологија, генетичар. Во Англија докторираше. Сега овде си има своја фирма за генетски испитувања и инаку долги години работеше како вештак во МВР и на вистина сум од мали нозе што се вели со науката, бидејќи бевме во иста соба, од бебе читаше, значи, за, не знам, од диносауруси до звезди, до 300 работи. Така што со науката сум цело време тука со брат ми. Додека пак сестра ми, која што е помала од мене, е оперска пејачка. Работена е во Македонската опер и балет и мецосопран. Така што мислам дека сите на некој начин си го најдовме својот пат. Незиното име? Николина Јаневска. Да. Браво, браво. Добро, што се твоите родители? Моите родители беа чесни работници. Беа, велам, бидејќи мајка ми, за жал, почина пред 2 години, ненадејно. Инаку, тоа е мојот најголем успех и мислам дека и нивен успех, што успеа во такви тешки времења, бидејќи 95-та, 6-та, остана и 20-та без работа, како и пола Македонија, нели, во тој период, сепак успеа 3 деца да изгледаат. И да ишколуваат. Да ишколуваат, да. Значи, никогаш во живот не се случило да се јават мајка ми или татко ми на мен, на некој мој наставник или на брат ми или на сестра ми за некои врски. Никогаш тоа не се случило. И тоа е она што ме прави особено горда и гледам да го следам тој нивен чекор, да кажеме, во воспитувањето и на моите деца. Затоа што многу е важно да го имате тоа искусено во животот. Како е така да се живее? Меѓутоа, од друга страна, ве секој си размислувам, ние како деца не сме го гледале тоа така. Например, еве, не сме имале посебна соба. Еве, прост пример ке земам. Јас сега имам услови за моите 2 деца, да имаат посебни соби, меѓутоа намерно не сакам да спијат во посебни соби, затоа што нема да го имаат тоа што сме го имале јас, брат ми и сестра ми. Како заедница, си пред спијање си раскажуваш, си зборуваш, таа близкост се уште трае. Значи, јас нема викенд да не одам кај брат ми, кај татко ми, сестра ми сега во Милано живе, меѓутоа нонстоп нели комуницираме и така натаму. Чекај, се ме збуни малку за сестрата ми, рече дека е вработено во Македонската опера и балета. Точно, меѓутоа, сега... таа е првенец и практично оперски солист, кој што не е како мене тутис, да кажам, која што на сите представи мора да учествува, како сите останати солисти кои што учествува, да речеме, еднаш, два пати, три пати годишно. Таму живе, меѓутоа, за секоја представа патува тука за сите концерти, еве сега пееше за прочка баш, значи пред нема ни месец дена. Ја пееше главната улога во Кармен.
Така што, така, на цело време патува. Интересира, што беа по професија твоите родители? Татко ми работеше во железара, електричар, а мајка ми книговодител. Работеше во една државна фирма на Плоштад, Интерпрогрес. Меѓутоа и таа, нели, се затвори и си тогаш практично ја отвори незината книговодствена фирма, која што и до ден денес обстојува. Меѓутоа, тоа беа најтешките мигови, да кажеме, кога буквално, значи, сме останале, што се вели, без леп. Меѓутоа, они си знаат како им било. Каква широчина да луѓе, работници, да, да издигнуваат, нели, да, татко ти ти барал занает. Така е. А ти влегуваш во уметнички води. Да. Што е твојот занает? Мојот занает... Мирен ли е татко ти сега дека имаш, да, занает? Да, мислам дека е. Мислам дека е и за сите тројца. Мислам, тоа и го кажал во повеќе наврати дека е многу горд на сите тројца. Затоа што мојот занает е виолината. Значи, јас сум вработена како виолинист во Македонската опера и балет. Значи, таму работам, таму одам на работа, таму взимам плата. И сето друго е екстра, да кажеме. Се. Бидејќи јас на почетокот, секако ме праша, па се навраќам, кога бев дете, многу сакав да свирам клавир. Тоа ми беше првата желба. Значи, дете, зборам 5-6 години, мало дете. И така, всушност, и моите родители забележале дека имам талент. Значи, на едно детско клавирче, јас никогаш нема, не просвирев клавир, бидејќи нема пари да ми купат клавир. Толку е едноставно. Меѓутоа, од денешен аспект, пак ќе се навратам на истото, знам да свирам и клавир, и виолина. И тогаш многу беше интересно. Јас седам дома, плачам кај татко ми во скут, се јавува професорката, виолина ќе свири Андријана, бидејќи сум била музикална, така одредиле професорите. И јас викам, ама не ќам виолина, зади сакам клавир, нели? И после го убедувале татко ми, ама поевтино е, ќе ви дадеме од, нели, од музичкото училиште без пари и така натаму. И мислам, тука тоа беше исто пресудно на некој начин. Меѓутоа, од денешен аспект, на вистина, мислам дека вистинската работа сме ја направили. И моите родители, и јас. Беше тежок патот, но се исплаташе. Добро, ти не си од оние репродуктивни уметници кои солистички настапуваат, да, а тоа е еден многу тежок така свет. Е, да. Многу тежок свет. Работиш со оркестар и така, да, натаму. Каков е тој живот? И тоа е, не можам да, не може да се каже дека е нешто гламурозно. Ти си гламурозна појава. Дали ќе ја пееш химната во македонски дрес или ќе настапиш и така натаму, како виолинист, сепак тој живот овде, ка културата кај нас е се нешто делукс, се нешто е, се мислиме треба ли, не треба, иако уште не разбираме дека културата е она што му фали на овој народ. Абсолютно. А сето тоа некако ни е маргинализирано и сте на работа. Но, да, ево, опиши ми како изгледа вашиот живот таму. Како, како ти изгледа тебе работа со, со твоите колеги, проектите што ги имате, со, со децени и си со нив? Да, таму сум од 2002, значи малте на 20 години, во Македонската опера и балет. Многу ми е убава. Значи, на вистина, имаме прекрасна соработка со сите колеги, еден одличен ансамбл сме и ние, и Македонската филхармонија, кои што сме, да речеме, два засебни, нели, симфониски оркестри. Меѓутоа, пак ќе кажам сега, јас си ја бранам операта, јас мислам дека малку е потешко да се свират опери од симфонии. Прво и основно, по-долго траат, по 3-4 саати, нели, една аида, да кажеме. И самите делници се навистина тешки за свирење и заради тоа треба да се вежба постојано, значи да имаш континуитет, како секој спортист, како, нели, така натаму. Сега не се бара ниво, да речеме, на Симон Трпчевски, бидејќи преска спомена за репродуктивен уметник. Меѓутоа, тоа е нешто сосема друго, друго ниво, нели? Меѓутоа, пак ние работиме на сличен начин. Како изгледа еден работен ден? Одиме, значи, на проба. Предходно знаеме што имаме на репертуарот. Да речеме, еве сега, на 31 мај, ќе биде затворањето на мајските оперски вечери со операта Аида, нели, традиционално. Вообичаено треба секој оркестарски уметник предходно да си го земе штимот дома,
Значи, секој знае точно каде се иди во оркестрот, си имаш своји ноти, да си ги провериш, значи, затоа што има многу незгодни места. Тоа не е со метроном и точно да се знае, некогаш, нели, има балет, например, еве во Аида, има хор, има солисти, секогаш се е различно. Да, многу е комплексна операта. И заради тоа треба цело време, значи, да си на штрек, еве така да кажам. Значи, не смее да се погреши. Значи, да се гледа диригентот. Добро, окей. У форма сте како фудбалски тим, мора нонстоп да настапувате. Така, да. А сега со коронава? Сега со коронава, значи, свиреме, настапуваме, меѓутоа редуцирано. Значи, например, лани настапуваме на Охридско лето, бидејќи беше отворено на Долни Сараево Охрид. Потоа настапувавме на Скопско лето, есенски музички свечености, значи пред платото на македонската опера и балет. И зимно време имавме некој по некој концерт, значи согласно мерките кои што ги донесе владата, значи со намалена публика и така натаму. Имавме настапував јас и за Василица, имавме еве концерт на премиера на Кармен. Но не беше тоа онлайн, него бевте на вистина присутни. Таму е сега тоа се траеше до март негде 15-16, кога на вистина почна овој третиот бран и кога се затвори. Така што сега еве колку, мислам сега одиме со снимки овој период, меѓутоа колку што го разбрав директорот за затворањето можно е да свириме пред платото, значи на отворено. Овие работи ги импровизирате во тек како да се снајдете за настапи, за усогласување или тоа се некои светски искуства, разменувате искуства? Бидејќи, за каде да настапуваме? Не. Како вежбате за како вежбате бидејќи нели со маски, па не знам, дома вежбање повеќе од што и се кој ќе видиш, ја у бенд сум свирел, Андријана, знам, после недела ќе се видиме, првите 5 минути, рашт има на оркестар, ти е мило да бегаш. Мислам, извини, ја го вулгаризирам, го спуштам нивото. Туку, кои искуства се користат во такви моменти? Може би не е тоа тема тебе што треба те прашам, ама чисто еве. Да, тоа е административно да кажеме. Сега сигурно дека следат тие како се, што се прави ни светот. Сигурно не измислуваме нели некои нови правила, меѓутоа еве ние што сме на виолини носиме значи маски. Дувачите не носат маски нормално. А како се синхронизирате предходно? Имаме сепак проби. Имате проби? Да, имаме проби. И како изгледаат пробите? Подобри сте или се уште? Сега разликата е што седиме секој сам на пулт. Значи инаку треба на еден пулт двајца колеги да седат, нели? Еден лево, еден десно. Сега седиме нели на растојание. Тоа е малку незгодно затоа што кога седите двајца, еден врти страница на пример, другиот има време да отсвири и така има некои брзи места кај што не може да се стигне да свртиш страница па да положиш. Тоа е да кажеме, еве ново. Друго ништо особено. И помал е составот. Тоа е исто така многу важно затоа како што тоа го смаливте составот. Епа затоа што нема едноставно физички место за сите уметници. Кај се другите колеги? Па практично како два оркестри излегуваат и се ротираме цело време, за да има место сите да седат на сцената. А им, дали е тоа на цена на звукот, на квалитетот, на моќноста, на изведбата? Мислам дека има удел, меѓутоа заради тоа и се бираат некои представи и репертуар каде што нема толку да се забележува, некои покамерни дела и така натаму. Виолина, зошто не го искористи вокалот? Имаш многу моќен вокал. Еве и додека уперски? Да, еве ти и додека разговараме, имаш толку силна моќна пробојност. Гино праше го. Кога го караш? Децата кога ги карам. Ручек. Ќе дојдеме до Гино. Но зошто не вокалот? Зошто виолината и даде затоа што почнав од мала и не сакам да се откажам. Едно време татко ми викаше, готова, ќе те отпишам, нели? Ами јас, ќе ме отпишеш, па нема жан, тргна више возот. Те следел татко ти цело време? Да, цело време, да, да. И нема шанси, ако треба, не знам, на сила ќе завршам, нема отпишување. Железарец. Да. Баба, дедо, сте имале уметници нешто друго у фамилија? Дедо ми, значи на татко ми. Да видиме од некој ДНК-то да, брат ти. Да, брат ми, да го видиш да и он да го викнеме се сега, да види сега. Да, дедо ми, значи, беше виолинист, меѓутоа не е професионален. Нели свирал на кемане во
на свадби и така. Доволно да. Секоја знам дека преку една генерација изнегува тие гените. Така, ја и откај баба ми, значи има, има. А, така, така. Има. Бидејќи прилично уметничка фамилија вака со браќата, сестрите и тоа ме еден убав аспект. Фала ти што го сподели се ова од мене, ми остана нејасно. Каде е овде креативниот дел? Знаеш, меѓу првите реченици што ги спомна во интервју, рече дека секогаш те интересирал креативниот дел. Но овдека све збориме за репродуктивна уметност, за кршење прсти од свирење етиди, вежбање до невозможност. Но кај е креативноста тука? Кај ја гледаме? Не ми збори во свирењето на Аида. Таму не гледам јас. За себе ќе кажам. А каде ти за себе ти излегува твојата креативност, ако ја спомна? Да. Значи, мојата креативност буквално од дете излегувала, бидејќи цело време компонирам. Откако сватив што е хармонија, бидејќи нели немав клавир и не можев да дознам што е таа хармонија на виолината, кој што, нели, на кој што не може да се свират акорди. Меѓутоа, кога открив дека на клавирот може повеќе тонови и така натаму, почав да речеме на околу 10 години отприлика, 11, тогаш почав и да компонирам. И сватив дека некоја мелодија убаво звучи со одреден акорд и така натаму, тогаш почнав да ги сложувам, да кажеме, акордите, иако немав поим што тоа значи, теоретски. Ама што е битно теоретски? Да, креативно. Пази, збориш со тотален креативен евнух. Значи, јас сум бил во музички бенд, ја поима немам како се прави песни. Јас се фасцинирав од моите колеги кои знаеа да состава три акорда, сето тоа да звучи како музика. Или Горан Трајковски, овдека, кога ми одговараше, викам, како доаѓа? Викам, прво е како една сива магла, која се повеќе и повеќе ја обликувам. Од негов аспект. Да. Додека да се оформи песната. Значи, Јанко, многу имам композиција. Што е тоа хармонија? Велиш, ја разбрав хармонијата. Што е хармонија? Созвучие е едноставно. По тебе, по тоа тебе. Како ја доживуваш? Да, значи, исто, еве сега ќе кажам, например, на виолина, кога свириш сам, нели, немаш представа како тоа би звучело со оркестар или кога бев дете зборам. И кога ќе дојдеше ко репетиторката, тогаш, например, јас сум си замислувала некоја друга хармонија, таа свири нешто сосема трето. Тоа е, да речеме, од тој класичниот аспект. И сега за мене, од секогаш сум компонирала и класична музика, и аранжмани, за биг бендови, за фестиваливе. Значи, последна моја песна е Лета и која што ќе ја чуеме после. Да? Да. Браво. Ете, например, таа песна излезе одеднаш. Значи, твојата креативност не е само во ова класична музика, туку и во современа, во поп. Да. Има многу песни, аранжмани, текстови. Има овдека едно купче кое ќе треба да го објасниме. Вака убаво се надевам ќе го споделиме. Не се надевам, знам дека се договоривме ќе го споделиме и со гледачите. Но кажи ми една друга работа. Гино. Хајде. Ти и Гино. Комбинација. Сонце и месечина. Е, да, добро. Добро опиша. Ама, едноставно знам дека може би Гино е едно од најдобрите, најубавите и најтопли души што сум ги сретнал во живот. Вистина е. Па тоа веројатно не споило. Имам една песна, еве сега кога збориме за месечината, што е тоа се вика. Имам еден стих што ме чува ко месечината земјата. Значи, една метафора да кажеме, месечината дека ја чува земјата цело време, нели, вртејќи околу неа. Па така на некој начин сме се споиле со некоја гравитација природна. Резултираше со брак, со деца и денеска функционирате. Да. Да. Он со својот бизнис, со својата работа, со инструменти. Така е, да. И тој себе си има занает, кој што, да кажаме, сам си го измисли, иако е по занимање инженер, металург. Меѓутоа, работи со репарација и поправка на музички инструменти, претежно гитари. Нема кој, мислам, дека не го знае, гитарист. И со тоа се занимава, 30 и кусур години, може би. Не знаев дека е 30 години. Сигурно, невероятно. Сигурно. Но, кажи ми, еве, Гино имаше, има се уште кариера. Темпера, предходно Архангел и така натаму. Добро делува на сцена, добро делува во бенд.
убав тон има да. И така натаму. Музикален. Музикален уопште ми е вулгарно и да го спомнам, малце повеќе барав некој друг епитет да најдам, се едно нека остане на тоа. Како толку малце сте вие нешто во некои проекти да ве видам или јас сум неинформиран? Па, добро си информиран. Значи, ние тајно работиме. Значи, имаме свое музичко студио, каде што практично си ги поделуваме обврските. Значи, во нашето студио, каде што живееме во Бардовци, почнавме да се бавиме и со продукција. Значи, мене, например, доста во последно време и странски некои автори ме бараат чисто да им пеам, значи, го бараат мојот глас. Е, тука Гино, например, исто знае да влезе со некоја гитара или нешто. Значи, цело време, в сушност, ние заедно работиме. Само што не се приметува вака во јавност. Не го експонираме тоа. Зборам, проект нема. Аха, проект во смисла на... Е, па еве, последнава песна Летај, пак ќе ја кажам, тоа е, тој свири на гитара. Значи, гитара и глас. Добро. Да. Ја реков дека Гино треба вечерва да е тука, но... Нема веса. Добро. Окей. Ме заинтересира ова странците бара за вокали. Какви вокали, кои странци, какви проекти? Па добро, кои странци, марсуци. Значи, сега во... Петиот елемент, например. Да, да, да. Во оваа ера на толку развиена технологија, навистина, лесно е да стапиш нели во контакт. Има разни сайтови каде што можеш да аплицираш и така натаму, значи јас си имам еден свој профил. А, така. Да, и цел, значи на почетокот нормално двајца тројца нели ќе те викнат додека нели да те разберат луѓево, меѓутоа со оние ревјус што ги добиваш и оцени, навистина испаднав меѓу првите 20-30 да кажеме на таа листа светска, зборам. И постојано имам соработки со. Вау, не го знаев ово, да. Ова е многу интересно. Па добро, ама мислам што знам? Што е тоа? Се плаќа бесплатно? Како мислиш дали се плаќа? Тоа е како платформа. Ангажман? Да, тоа е како платформа за работа во случајов, okay. Значи ангажира некој глас. На пример, искомпонирал песна и сака некој да му ја испее. И сега си бара за неговата песна со одветен глас. Значи јас на мојот профил имам ставено неколку песни од различни жанрови намерно за да и стилски видат како мојот глас звучи, нели? Меѓутоа, интересно е што доста ме бараат и за EDM, например, електронски, например, денс, нешто така. Овие трансови со оние разлеани вокали. Да, да. И тоа, ја, например, прво пеам. И тоа го имав во овакво. Тоа пеам, значи, било што, сите можни жанрови. На почетокот ми беше прашалник како сето тоа ќе звучи, бидејќи сите се на англиски песни. Меѓутоа, гледам, не ми наоѓаат некои замерки и си терам сега за сега, еве, неколку години. Тоа се вика, немаш компир устата. Као ја, кога причам на англиски. Браво! Видиш, требаше малце да се поподготвам. Може би ќе илустриравме па со некоја интересна. Некој попознат диджеј, автор, уф, сега... Армин Ван Бюрен, нешто... Не, така. До толку познати, не, меѓутоа буквално од целата планета, значи од Перу до Нов Зеланд, не знам, од сите, wow. Од краишта на светот. Са паре? Зависи. Зависи? Зависи што се бара. И ти, значи, колку време мене практично ќе ми одземе, бидејќи реално ми го платја времето, но и она што го знам, искуството. Дали знам, јас, например, му давам комплетно подготвен вокал, бидејќи имам нели професионално студио, го едитирам, го правам секако што треба и само да го стави во песната. Готов производ, готов му даваш. Производ, да. И сето тоа се плаќа? Се плаќа, да, меѓутоа тоа пак јас него не ми е некој главен сега извор на финансии, тоа го правам, пак ќе кажам од задоволство и од таа креативност што сакам да излезе од мене. Бидејќи тоа е на второ место, нормално дека прво место ми е работата. Анша те, мадам, вие сте ми најважни вечер во овде во студиото, но исто така ми е важна и публиката која може би ќе се инспирира дека, еј, види, можам нешто да направам. Да, да, па да, јас сум мојата флета, јас сум мојот глас, јас сум моите бубњеви и така натаму. Може. Платформи за онлайн соработка се и така натаму. Се има, само треба да се заинтересирате, значи... Се чудат луѓе, еве, например, имав конкурирав за Берлинскиот филмски фестивал за композиција.
Абиогенезис имаше еден филм каде што конкурирав со моја тема и навистина еве според реакциите на луѓе во гледам дека многу им се допаѓа. Ставив на мојот YouTube канал. И сите ме прашувате како, кој ме викнал и така натаму. Значи, не мора секогаш да ве викне некој, нели? Треба и неко едноставно да се заинтересирате, да разгледате. Ако сакате, мислам дека достапно е денес се. Не, и да немаш его да седиш затворен и да пушиш лула, очекувајќи дека си крал. Значи, оперирана си од тоа и сакаш да се испробаш во разни. Абсолютно. Баш би сакал да те слушнам во тие транс, техно, тие модерни теми. Да, има се. Бидејќи твојот вокал, знаеш, често пати ке ги слушнеме овие познативе диджеи кој ги извади, од кај го извадел овој вокал, знаеш, такви. Добро, тоа е тоа. Да. Да се вратиме на твојата докторска дисертација која ја подготвуваш. Докторска дисертација е голем одскок, нели, и од магистратура и од специјализација. Докторска дисертација те става веќе зошто одлучи доктор да дадеш докторска дисертација да браниш. Прво еве да објаснам за областа зошто се одлучив. Бидејќи тоа е тесно поврзано едно со друго. Професорката Катерина Тодоровска, која што е професор на Институтот за национална историја и која што се занимава со туку истражува на полето на македонците кои што живеат во Албанија. Има напишано многу научни трудови. Практично на некој начин ме воведе во ова, да кажам, проблематика. Затоа што многу наши истражувачи истражувале на тој терен, значи зборуваме за Албанија, каде што живеат македонци, Мала Преспа, Гора, во Косово и Голо Брдо. Меѓутоа, немаме материјали од песни кои што се пеат тамо. Значи, наши македонски изворни народни песни. Оригинални, да. Добро. Кои не ги знаеме ние. Кои не ги знаеме. Точно така. И никој ги нема. Е, сега има некои истражувачи кои што ги имаат запишано само текстовите, меѓутоа никој ја нема запишано мелодијата. Она што е круцијално за да се запамти нели една песна. Јас сум еве прв истражувач, да кажеме, етномузиколог, значи не зборувам за истражувачи од типот на ете текстови или македонците што прават таму и така натаму, зборуваме значи за песните во тој крај. Професорката ми даде само идеја што би можела да сработам и мене многу ме заинтересира. Патуваше таму? Да, патував, правев истражувања. Со магнетофонот снимаш, мислам се диктат. Да, се со магнетофон, лаптоп, телефон, или така. Ги снимаш? Ги снимав. Значи, жените, нормално таму морате да имате логистика, затоа што не можам јас да одам и сакаш да ми пееш, нели? Значи, треба некој да ме подготви. Луѓето, еве сега пак бев летово. Објасни. Да. Значи, ако на широко, например, објасни, ова е интересно. Да, кога бев, например, се случи на една од тие женички починал, например, некој во фамилијата и не сака да пее. Значи, одбива и едноставно не можеш да ја снимиш. Значи, тоа се тие некои такви... А ти си дошол сега, нели, немаш да седиш тамо цело лето. Меѓутоа, јас многу пати бев, 5-6 пати сигурно бев. И тоа првиот пат беше најинтересен, бидејќи се сеќавам беше 23 октомври, пошто беше празник и неработен ден, се договоривме, заедно бевме со професорката. Јас трудна 6-ти месец со Кристијан. Димитар имаше 3,5 години. И све крва ми, и сега нели некој со мене друштво да ми прави, да не одам сама, Гино имаше обврски. Детево да не го оставам дома сама, Димитар, јас трудна и све крва ми 80 години, што не вози, нели? Значи, тргаме, ќе одиме за Албанија. Домаќин ке по докторатот тргна. По докторатот. Алол да ти е. Значи, и си не, после тоа си викам со фасинираше кој памет. А пред кој памет? Значи, еве ти се дупне гума, например, или не. Шо ќе правам? Фино рече, со кој памет? И тргаме преку Косово, значи преку Призрен, идемек да скратам да не одам сега од околу, преку Брезовица практично. А таму беше на 23 октомври, снег имаше 50 сантиметри. Значи, некако истеравме,
Отидовме, во Пустец бевме. Ти возеше? Јас возев, да. Трудна до зуби? Трудна, нели? Не само трудна, него тоа викам и со друго мало дете, нели? Застрани така натаму, нели, по пат... Зимно време. Зимно време, да, снегови. Не би... Ја мислам, во живот толку ладно не ми било, бидејќи таму спиев во една карабина. Значи, не беше тоа, не знам, соба или хотел некој. Карабина. Не знам... Чекай, не ми е јасно, зашо до мала преспа си идела преку Косово? Зашто не од... Во Тирана прво бев. А, во Тирана. Да, бидејќи го истражував... По автопатот да идеш да, точно, по добар пат. Јасно. Во Тирана бев, бидејќи таму живеат македонците од Голо Брдо. Многу се иселени во Тирана. И таму имав некои контакти, ми пеја... Какво искусството со тие луѓе, кажеме? Многу убаво. Многу убаво. Зборуваат многу чист македонски јазик. Значи, го зачувале јазик. Го зачувале јазикот. Се декларираат како македонци. Песните кажуваат дека се македонски народни песни. Има конкретно од мала преспа. Значи, некои свадбени песни. Баш свадбени. Добро. Значи, од тој жанр конкретно. Кои што не се чуени никогаш. Значи, јас сега имав една конференција во Москва пред 2-3 месеци во рамките на докторските студии, морате да имате нели конференции, каде што да споменам и мојата професорка сегашна, нели, професорката Родна Величковска, со која што го подготвувам докторскиот труд, практично заедно презентиравме и беа воодушевени, значи од песните, бидејќи тие самите велат русиве, тоа ова е бисер, значи нечуено нешто. Во светски рамки зборувам. Значи, тоа е тоа, сега да се навратам, зошто на прашањето сум се решила, од патриотски причини се решив тоа да го направам. Тоа е јас што го давам за мојата држава. Значи, мене ова во финансиска смисла ништо нема да ми донесе. Јас сум си виолинист, мене не ми треба докторат по фолклористика за во, да свирам виолина. Значи, ова го правам од љубов. Значи, не само што нема да земам пари, туку си изнадавав пари. Меѓутоа, не жалам, затоа што ова ќе остане за секогаш запишено. Значи, ќе биде докторатот во вид на практично мелопоетска анализа ќе има на сите песни. Ќе бидат запишани мелодиските линии, текстовите, дешифрирани, значи, бидејќи тие како што пеат, јас после си правам и разговор, ги подпрашувам, нели, што значи овој збор, што значи овој збор, многу архаични, има некои изрази. Нови архаични изрази? Па си има, да, ќе си има на крај, значи, и речник на непознати зборови. Така што јас практично со овој труд ќе го сакам да докажам, еве, тоа ќе ми биде главна хипотеза, дека фолклорот на македонците, кои што живеат во Мала Преспа, Голо Брдо и Гора, е нераскинлив дел од целокупниот фолклор на македонскиот народ. Односно, дека станува за еден теист народ, кој што некој сака да го прикаже како нешто друго. Значи, од народ да не станеме нешто сосема трето. Музички, лирски, лирската карактеристика за македонската песна е лирска епика. Така дали е. Дали и тоа е задржано преовладуваат, во да. преовладуваат љубовни и хармонски ритмички, сето тоа едно твое вака согледување. Епа, тоа сакам да кажам, значи практично има и доста варијации на песни што ние ги знаеме овде, меѓутоа поинаку ги пееме. Аха, така. Значи, сега не знаеме, значи се да речеме кој е оригиналот и кој е откаде потекнува, меѓутоа тоа се варијации, тоа е нормално, значи во фолклорот, нели, да има различни варијации, тоа е и поентата, нели? Меѓутоа претежно преовладуваат, значи, такви песни лирски, да речеме, балади, љубовни. Меѓутоа, има доста свадбени, на свадбата се задржав, како еден многу важен чин, бидејќи имаме доста обреди, свадбени, непознати. Тоа е многу, многу интересно и сакам подоцна, која ќе го одбранам докторатот, значи, да го издадам и како книга, да може секој да си го купи, да речеме, во некоја книжара. Ете, затоа се одлучив. Кога истражуваше за ова, ќе ти ја земам цела емисија ни пеење ни путур, живи се. Ова е, ово многу ми е интересно. Но имаме, ќе имаме време за се. Кога го истражуваше, ги истражуваше овие. Дали идеме со некоја народна музика која е
карактеристична за западниот крај на Македонија, па кој се прелева натаму, или можеш да го карактеризира со нешто друго? И второ, дали има, например, оние старовизантиски, кои ние ги викаме староградски песни, оние што имаат старовизантиски, дали најде на песни кои имаат и црковен призвук, кои биле дел од црковното пеење, па станале како народни песни, или ова е строго оној македонски народен етнофолклор? Тоа ме интересира тие варијации. Вака сега, значи, конкретно со таа проблематика, во моментов сега ќе се бавам, бидејќи сега сум 6-ти семестар и до сега полагав испити, значи 3 години, траат сега докторските студии, бидејќи порано не беше така, не знам дали знаеш. Сега има школа за докторски секако, студии. Знам секако, да. Како не знам. Да, и практично си полагаш и други предмети. Значи, јас се занимавав и со други работи, нели, не само со секако. Да. Е, сега, конкретно ова што ме прашуваш, е последниот чин, да кажеме, каде што сега се одредуваат песните по жанрови и токму тоа. Значи, да се види која на кој жанр припаѓа, што е карактеристично, каде се пее, значи, во кое место, во кое време, така се вика обредно место, обредно време, нели, зашто е карактеристично и така натаму. Како што кажав сега, кај нас, според одние песни кои што јас ги собрав до сега, околу 150 од прилика, преовладуваат, значи... 150 да, нови оригинални песни. Има некои што се вариации, 150. Има некои што се вариации. Меѓутоа, од тие 150 и 10 да се нови е... Нели? Изворедно. Како што кажавме, овие бисериве од Мала Преспа. Ете, тоа е, например, карактеристично, што се пее трогласно, например... Меѓутоа има многу детали, може треба нека посебна емисија да, за да, претежно, за ова. Кој ќе доеш до докторатот, да, сигурно ќе направиме уште една. Инструментите ово оно или строго вокалот, само пеењето, вокалот и текстот? Значи, од се по нешто, нормално е инструментите, меѓутоа се знае во нашиот фолклор, преовладува, нели, тапан, дајре, значи кога се оди или по невеста, зурла, кавал, тие инструменти преовладуваат. Имаат некоја нова карактеристика таму, нешто? Во смисла мелодиски нешто така? Да, или мелодиски. Па не, па во суштина тоа е. Тоа сакам да кажам дека е практично истиот фолклор. Тоа ми беше муабетот. Зошто? Затоа што роварат, така ќе се изразам, бугари, значи конкретно во Мала Преспа, со своји очи ги видов, бидејќи за 2 август Нелинден, имав таму настап во Пустец и имаше 2-3 коли со бугарски таблички, што значи дека подготвуваат терен, ама ова не е од сега нешто ново, значи ова се случува години наназад. И затоа сакав, додека е време, да се склопи тој материјал, да не ни го земе некој. Бидејќи се случува, додека истражував, се случува, например, еве за Гора, конкретно, каде што исто тие самите се декларираат како македонци, окей, некои ги нарекуваат нашинци, нели, торбеш и така натаму. Меѓутоа, јас затоа ги снимам, самите тие се декларираат, значи не е принуден да каже што е. Каде што други истражувачи, значи не само бугари, и срби, и од други националности... Они им нагласуваат. Да, нагласуваат и дека зборале на ваков јазик, онаков јазик, а всушност може да се види, Блаже Ристевски има објавена книга уште 69-та година, со чист македонски јазик дека зборуваат. Значи, тоа амбаре може да се провери. Кажи ми, кога истражуваш уште ова, колку наназад генерации или векови, најстара песна што можеш да се најде, дали тоа може да се утврди кога се бара? Па, сигурно дека може. Сега, значи, дали може... е сето тоа варира нешто последниве 200-300 години? Сигурно, или... сигурно. И, може ли тоа некако да се дете карбон? Па тоа е целата поента, значи ако не се запише, ќе умрат песните, бидејќи новиве генерации не ги знаат. Так. А предходните, например, јас што ги начекав... Ма ти правиш научно-академска работа за веки веков. И сега тие, сакав да кажам, се од мајки, од баби пренесени, значи, песни, нели? И колку значи, генерации? Сигурно се 200-300 години наназад. Тешко е тоа да се утврди. Да. А имаат ли автори кои создаваат, како ние, например, што го имавме еден Сариевски и така натаму, кој создава исто нова
фолклорна музика, зајди, зајди, сонце, mm-hmm. авторска песна, која да. Сите мислат дека е стара македонска песна и така натаму. Значи, не сум запознаена искрено дали сега таму, баш во мислам во тие региони има некои со нова, ново компонирана музика што се бават. Мене ми беше, значи, ова најважно, да се зачува, бидејќи тоа е македонска народна песна. Се е тривијално било што да те прашам, пошто знаеш како тигнавме ова да. И некако стигнавме на едно високо академско ниво и стварно се било што да те прашам, ќе биде дегутантно. Но, ова е сепак ја де бурек, да, си дозволам. Да. Адриана, интересно со тебе, влезе во шемата на почетокот на кариерата, во на поп шема, шлагерот, беше успешна, но него направи оној исчекор, кој денеска па те гледам си многу похрабра, а тоа е, например, да се облечеш по-вам, да се облечеш по-атрактивно, ама секогаш вулгарно. Или мене што ми се допаѓа кај тебе, мислам дека го имаш стилот, она што Армани го има кажано, да се облечеш жена толку разголено и толку секси, никој да не се врти на улица по неа. Джорджо Армани, теорија. Добро. Мислам, затоа го овакво. Okay. Те гледам нешто последниве години, онака, како да се ослободиш. Те слики со мотори, деколтеа, ово, она, и така натаму. Имаш ли некое редоживување на себе си од тој аспект? Затоа што, како помлада, не беше така храбра. Па, сигурно имало зошто, нели? Не го обмислуваш ова спонтарно ти доаѓа? Не, ти е... не го обмислувам. Ако мислиш на стилот, нешто дека се... Па погледни се овде, дека се холивудски како изгледаш. Вака у кариера редко се појавуваше. Да, така е, вистина. На вистина и внимаваш, сепак работиш за еден оркестар, така реномиран. Мораш да тоа мислиш... сакам да го кажам. Работам и во оркестар и доцент сум на факултетот за музичка уметност. Сепак не може да си дозволам да, нели, ги вулгаризирам нештата. Ама не се ни таква. И да можеш, не би го направила. Не. Или? Па не, немам, не чувствувам потреба. Затоа што, што знам. Не е битно. Најнебитното прашање вечера да. Беше ова. Овде ка имаме, донесе ти за нашите гледачи, најдобрите 20 години, тоа е... Ова DVD, така? Не, ова е CD, само опаковката. CD, опаковката. Така, има и со путенки опаковки. Твоето писмо, моја библија, значи, името ти адреса, практично... носталгија, своето. Добро? Ајде, зумиремо се. Извини што те прекинав. Мене да ме прекинеш, тешка работа. Значи, ова е компилација која што не се продава. Значи, ја направи фете вака за обожаватели, за подароци и така натаму. Навистина. Зошто да. Не? Па, ова... Сакам да подарувам еве на луѓе, еве така да кажеме. Браво. Зошто да не? Значи, кои што сака да слушаат мојата музика. Така што се решив да од овие изминати сега не се веќе 20, повеќе се, бидејќи од 98 официјално започнав да пеам, значи 23 ќе му дојдат години. Меѓутоа, значи, во суштина тие се песните кои што мислам дека ја обележа. 23 години, што значи сега имаш колку? 32 30... години. Да. Не сум толку стара, рано почнав да пеам. Ептен. Овдека има уште еден едно издание интересно. Да. Се вика Атисарга. Да. Боштјан Лебен фичуринг Адриана Јаневска со специјалниот гостин Владко Стефановски. Да. Што е ова? Со некој чудни НДХ, БТЛ, НЛ. Е тоа ќе треба авторот да го прашаш. Добро. Меѓутоа CD-во е практично музика на словенецот Боштјан Лебен и по препорака на Владко Стефановски. Значи, да кажеме, Боштјан Лебен и Владко Стефановски се пријатели, бидејќи се гитаристи, и, а јас и Владко Стефановски исто можам да кажам дека сме пријатели, навистина многу го почитувам и го ценам како гитарист и како музичар. И ме препорачал Владко, значи на Боштјан, што е исто гитарист? Гитарист е и композитор, барал пејачка. Пробале со некоја српска пејачка, не одело. И Владко рекол, јави се на Андријана и толку беше, тоа беше тоа. Ми се јави, дојде до Скопје, снимивме кај мене и многу интересно звучи.
Може ке ти се допадне, затоа и го донесов да го преслушаш. Па, еве, до утре вечер ќе ја објавам мојата кратка рецензија или импресија од ова CD кој ќе го преслушам. Значи тоа се негови композиции. Јас сум еден од ретките кои уште слуша CD-а дома. Знам, затоа и ти го донесов. Како сте со музиката? CD, плочи, останавте аналогни тоа или се дигитализиравте максимално? Свириме. Си ја имаме таа слобода да си свири. Креативците немаат многу нерви да слушаат други Точно работи. Точно е така, да. И нема да те прашам имаш ли нешто фаворити и така натаму, и така натаму, затоа што знам дека не слушате. Вистина знаеки е. Ве сите, затоа што превише музика имате во вас. Вистина е. На баш кај што кога слушате такви дела, како пак сега и да ја кажам, ама не мора да е, еве тоска нека е. После тоа се ми се чини смешно. Разбирам. Ете, буквално е така. Разбирам. Како Достоевски да го читаш, пошто исто класика, еве да кажеме руска, и после тоа некој стрип љубовно романче. Значи таа е споредбата. Ја тоа го викам кога изгледаш филм од Тарковски после недела дена ништо не можеш така да гледаш. Е, да, да. Све изгледа да. Не, као реклама. Не ме допира ништо онака. Океј. Okay. Ја само да ти се извинам зошто наназад овие децени не те порано те поканив, се чувствував посрамен кога те поканив и кога со еден пиетет ми се обрати. Кој сметам дека не го заслужувам, но ти благодарам за тоа. Но, од друга страна, благодарен сум што на умов мој што бил толку... За да има зашто да зборим. Да, значи, моментов со твојов докторат е пикот на една од најдобрите работи што се изговорени овдека во оваа емисија. Мило ми е. Затоа што е ново, оригинално, научно, академско и задира многу во суштината. Не те рачкам зошто искачаш на протести и пееш химна и зошто го бодриш народот, доволно рече, јас сум патриот и сакам нешто да направам за својата земја. Така е, значи не само да очекуваме ние нешто од државата, него треба да даваме на државата. Обратно е. Даваш на народот. Така е, да, мислам сакам да кажам на татковината. Да. Ја тука би го прекинал разговорот. Каже ми, кога ќе можеме да направиме специјална емисија за докторатот? И каже ми го уште еднаш насловот за докторатот. Значи сега и тоа ќе биде на крај утврдено. Процес, да. Меѓутоа ќе биде во стилот на македонските традиционални народни песни во Мала Преспа, Голо Брдо и Гора. Тоа е. Кога ќе имаме таа емисија? Да речеме некаде крајот на годинава, бидејќи уште еден испит ми останува во сабота и потоа се посветувам само значи на завршната финалната фаза од докторатот. После се во ова заслужуваш да ти бакнам рака, но само вака ќе се поздравиме политички и здравствено коректно. Андријана, почитувани гледачи, на мое огромно задоволство, се надавам и ваше. По рекламите ќе настапи во со придружба. Те молам представи го твојот колега кој ќе те придружува, така каде е. И ќе настапиш со повеќе песни од твојот репертуар. Да, значи идејата ти беше супер, малку и да разиграме емисијата со музика, размислував што да пеам искрено. Се решив за една моја авторска композиција со таа ќе започнеме, песната Летај. Нешто од македонските евергрини, нешто од светските евергрини, нешто од македонските народни песни и така би завршиле. Благодарност огромна до колегата Гордан Спасовски, кој што ќе ме придружува на пијано. Пардон, значи тоа е еден од најдобрите джез пијанисти кој што јас го имам сретнато и навистина ми е чест што ќе ме придружува вечерва. Честа е само моја. Благодарам. Почитувани гледачи, кратка пауза, потоа Андријана.